Демолиран е штабот на СДСМ во радовишкото село Ораовица. Непознати сторители ноќеска по полноќ ги искршиле стаклата. Полицијата извршила увид, а нашиот соговорник се сомнева дека станува збор за освета од членови на ВМРО-ДПМНЕ. Вчера имаше ВМРО-ДПМНЕ митинг, кој по мене беше неуспешен во Радовиш и во Струмица, и изгледа самиот гнев на сето тоа ги е наведело, робиш ми, да направат оваа кај нас катастрофална штета. Овоа, да ви кажам искрено, е вандалство, варваризам, робиш ми, ова. Првобитно општество, како да сега спаѓат од планина. Штета е направена и на еден од штабовите на СДСМ во центарот на Велес. Симнати се македонското и знамето на СДСМ, а искинат е и пропагандниот материјал. Од СДСМ велат дека имале и секојдневни закани. Очевидци кажуваат како знамињата биле симнати и некаде подалеку.